Почитувани, вие го следите подкастот на Националното здружение на мултипла склероза на Македонија. Денес разговараме на тема бременост при мултипла склероза. За таа цел, мој денешен соговорник е научен соработник доктор Слободанка Саздова-Бурнеска. Докторке, ви благодарам што прифативте поканата да бидете наш соговорник денеска. Имаме можност да предискутираме за ношна актуелна тема, тоа е мултипла склероза и бременост. Така, знаеме сега дека секоја бремена жена нели оди на редовни контроли гинеколошки. Дали треба да ги зачести тие контроли? Како кај гинеколог, така кај невролог, додека е време? Воопшто кај пациентките контролата на бременоста ја диктира практично гинекологот акушерот. Мултиплата склероза не е воопшто причина да се зачестат тие контроли кај гинекологот. Како што спомнав, мора да постојат други коморбидитети кои би ја направиле бременоста ризична и кои што би барале почеста контрола од страна на акушер, меѓутоа самата по себе мултипла не е причина да пациентката често го посетува својот гинеколог. Тоа ми беше и сакав да ве прашам во однос на суплементарната терапија кај бремените жени, дадена од гинеколог. Има контраиндикации кога се прима со терапијата дадена од невролог? Препораките во однос на витаминската терапија се идентични како кај бремените жени од општата популација. Тоа се мисли прицел на фолна киселина и витамин D. Меѓутоа, мултивитамини за трудници, мултипренаталните практично витамини кои што се додаваат кај секоја бремена жена. Во однос на одржувањето на оптималното ниво на витаминот D многу зависи од серумското ниво на витаминот D на мајката. И тоа треба да биде негде од 2 до 5000 единици дневно, односно да не ја надмине таа граница од 30 до 100 нанограми на милилитар, што значи дека треба секогаш да се контролира и да се воздржуваме од енормни серумски нивоа на витаминот D во крвта. Во однос на останатите елементи сосема идентично како кај бремените жени, да речеме, од општата популација. Не се разликуваат многу, така. Околу релапсите во бременоста. Околу тоа малку повеќе. Значи, менаџирањето на релапсите е една од најважните работи, значи во кога зборуваме кај за пациентките со мултипла склероза и бременост. Денешните стратегии, повеќе земји имаат различни стратегии, меѓутоа и општо сите се согласуваат дека секогаш најпрвен треба да гледаме формата на болест, односно дали пациентката е со висока активна болест, за да размислиме дали бременоста повторно би во текот на бременоста релапсите се нормално ниски, меѓутоа после породувањето дали би зачестиле или би пораснала стапката на релапси. Нормално кај пациентка која што има неконтролирана мултипла склероза, односно пациентка со поголем степен онеспособеност, со чести релапси во текот на бременоста, таа има поголем ризик да направи релапс постпартално, односно во првите 3 месеци. И тогаш секогаш тие релапси, стапката на релапси практично се враќа на она ниво кое што било пред концепцијата, односно на 4 до 6 месеци пред да настапи бременоста. Затоа се тие стратегии со цел да се превенираат било каква влошување на болеста после породување. А како стратегија за породувањето? Има некој олеснување, парски рез и значи, природно? Немаме, во однос на начинот на породување практично е све зависи од изборот на самата пациентка. Мултиплата не е причина, освен ако не доминираат некои симптоми како што е мускулна слабост, како што е замор, пациентката високрвен притисок. Така, високрвен притисок, пациентката да побара како избор на завршување на бременоста да биде или епидуралната анестезија или евентуално царски рез. Иначе воопшто во однос на останатото завршување на бременоста практично слично како и кај другите бремени жени. Во однос на предвремено породување, аномалии? Така. Ние имаме многу малку клинички студии, проспективни, бидејќи тоа сепак се работи за бремени жени, ретроспективни студии кои што ги користат датабаза на податоците од МС регистрите имаме повеќе. Тука би го спомнала германскиот регистар, каде што се земени податоци од пациентки кои што биле на
терапија, модифицирачка на болеста во текот на бременоста и жени кои што биле бремени, а не земале воопшто никаков третман. Вкупно се следени 3700 бременности од негде 2006 до 2023. Резултатите практично анализирани се стапката на спонтани абортуси, предвремено родени, вродени аномалии, број на хоспитализации заради инфекции во првите месеци на новороденчето. И резултатите покажале дека тие се слични како и аномалиите, спонтаните абортуси од општата популација, што значи дека некои од модифицирачките терапии на болести кои што се земаат во текот на бременоста не го зголемуваат ризикот за спонтани абортуси или за мала родилна тежина или за вродени некои аномалии. Имаме некој податок дали нашите македонки се одлучуваат на бременост кога веќе се диагностицирани? Не мора да е точен, ама и во прилика да знаеме дали има. Ние имаме добри резултати, значи со млади жени кои што успешно ја завршија бременоста и тоа неколку пациентки кои што беа веќе поставени на терапии кои што беа одобрени од Американската агенција за лекови, тоа се на интерферон, и 2 пациентки на Копаксон завршија успешно и една пациентка успешно заврши бременоста со прекрасно женско бебе, беше цело време на натализумаб заради високо активната форма на болест. Одлично. Некој совет да им дадете на оние што сакаат да останат бремени? Моите препораки е дека сите млади жени со мултипла склероза треба нормално да продолжат да живеат како и секоја млада жена, да планираат семејство, да планираат бременост. За оние кои што имаат одредена степен на онеспособеност, сепак бременоста да се планира во зависност од активноста на болеста и да се следи и лекува во договор со незиниот, да речеме, матичен невролог. Пациентите можат со новите препораки безбедно да завршат, да имаат една среќна и здрава бременност. Мултипла склероза не е причина да им се скрати мајчинството и другите животни радости. Јас моите прашања ги завршив. Ако имате нешто да додадете, да ги поздравите и да тие што сакаат. Ги охрабрувам сите млади жени со мултипла склероза, во колку сакаат да планираат семејство, во колку сакаат да останат бремени слободно, претходно нормално во консултација со неврологот, можат слободно да исполнат својата улога на родител, нормално да се охрабрат, да не бидат во страв дека терапијата или болеста ќе наштете на нивниот плод. Дај Боже да биде така и јас им посакувам баш лесен пороѓај на сите што ќе се одлучат. Ви благодарам многу за овој убав, краток, ама многу убав и интересен разговор. А на вас ви благодарам на вниманието и се гледаме во наредна прилика.